24-годишно момче со иницијали И.П. од прилепското село Славе е жртвата од вечерашната тешка сообраќајна несреќа, која нешто по 19 часот се случила на патот Прилеп – Крушево, во близина на селото Големо Коњари. Според првичните информации, освен момчето кое починало на лице место, во сообраќајката потешко се повредени и три други лица, кои итно се префрлени на хируршкото одделение во Прилепската болница. Екипите во меѓувреме излегле веднаш на терен, при што е констатирано дека е случена сообраќајна незгода со едно патничко возило кое што најверојатно излетало од патот, во кое што точниот број на патници сѐ уште не се знае. Едно лице е починато на лице место, додека другите две се тешко повредени и пренесени во болница во општа хирургија. Според првичните информации, несреќата најверојатно се случила заради неприлагодена брзина на патничкото моторно возило Volkswagen Vento, кое излетало од патот. На местото на несреќата увид изврши увидна екипа, а по налог на јавниот обвинител, телото на починатото момче предадено е на обдукција. Заради сообраќајката, сообраќајот на овој патен правец 2 часа беше во прекин. Истрагата за утврдување на причините кои довеле до стравичната несреќа продолжува.